И да знаете, дека COVID-19 можем слободно да го прогласим дека е умрено од денеска. Се однесува до изјавите дека вирусот е умрен, а тоа се несериозни изјави да се коментират, инаку вирусот не може да умре. Зошто не може овој вирус да исчезне? Во врска со асимптоматските случаи. Ние нема, ниједна земја не може да ги открие сите асимптоматски случаи. Тоа е невозможно. Вирусот може да го снема, кога ќе се создаде колективен имунитет, било по природен пат, како што е кај повеќето болести, полесни или кај потешките болести со комбинација на природен и со вакцина. Единствена болест која исчезнала до сега е големите сипаници или вариола вера. Бројот на асимптоматски случаи кај COVID-19 доминира во однос на оние со симптоми, кои се втори поред честота, па потоа се оние со полесна клиничка слика, па со сериозна, и најмал број се оние со тешка клиничка слика, кои за жал завршуваат со смрт. За земји кои средно често тестират или имаат околу 10% позитивни од направените тестови, како што е Македонија, би се претпоставило дека бројот на откриени случаи во однос на неоткриени е 6%, или за полесно да разбереме, бројот на откриени случаи треба да го помножиме по 15. Од прилика тоа би било на 2000 случаи во Македонија дека има имало 30.000 случаи до сега кои биле во контакт со вирусот, во било каков контакт. Повеќето од нив со лесни симптоми, а најголемиот број асимптоматски. Сметаме дека тешко болните во најголем број сме ги открили. Тоа е што се несе до асимптоматските, тие се многу битни за тоа што вирусот се одржува. Очигледно е дека вирусот е тука, дека ќе биде тука, веројатно ќе ја чекаме исто како и целиот свет, и вакцината, и стекнувањето на колективниот имунитет, меѓутоа тоа се уште далеку. Така да огромен дел во борбата со вирусот сега, како и досега, паѓа на граѓаните, на нивната свест, да се почитуваат сите превентивни мерки, да се носат маските, да се одржува физичката дистанца, често да се мијат раците и да се дезинфицираат. И сакам на секој еден граѓанин да му биде јасно дека сите сме одговорни за нашето здравје, со тоа го штитиме и здравјето на нашите најблиски, а со тоа и колективното здравје. Само со придржување до превентивните мерки ќе ставиме крај на ширење на вирусот. Што не очекува? Во медиумите слушам разноразни спекулации дека вирусот го нема, дека вирусот умрел, дека ние измислуваме. Ве молам, ставете се во улога на онаа фамилија која што изгубила некој најдраг. За тие фамилии болеста е 100% смртоност. Вирусот го уништува често мијење на раце, дезинфекција на раце и она што го велиме ние, памет во глава. Зошто не можеме да се надеваме дека вирусот може секого од нас да го заобиколи, бидејќи сите сме потенцијална жртва. Благодарам.